и добредојдовте во најновото издание на Тин Мин Суана. Ова мое мини шоу ми кажа Затка Мирите дека слободно можам да си го преименувам во часкаме со јутуберите или на кафе со јутуберите. Јас сепак мислам дека е добро вака како што е, да се знае дека е наменето баш за сите вас тинеџерите, но видете, не одрекувам дека често си имам јутубери во емисија како гости. И да, денес логично, нормално и многу природно, повторно имам јутубер. Многу е актуелен меѓу младите, ова го кажувам за секој јутубер, меѓутоа јас си ги имам најдобрите гости, не дека се фалам. Турпата во Телма, меѓутоа прв пат како поединец да зборува за неговиот пат кон успехот, поразличен од сите досегашни затоа што вежба паркур, се занимава со музика, за брзо време му следува нова песна, ова не сакаш да го кажам, меѓутоа сакав јас да го спомнам во најавата и да, официјално да го најавам, Теомен денес со нас. Теомен, како си? Одлично, вие како сте? Немој со вијата, молам, зборев ми пред емисија, доста ме пресирате. Јас исто сум супер и баш ми е драго што успеавме да се договориме за да ми бидеш гостен. Да, секогаш тука. Кои се твоите почетоци? Вака, како почна ти за што? За паркур или за... За паркур прво, за паркур? Да. Паркурот, со паркурот започнав пред 3 години. Точно, вчера беше точно 3 години. И... Интересна да, поврзаност. Да, најпрен бев сам, сосема сам, сам започнав и многу беше тешко сам да почнеш. Ама, ете, денес имаме сала, имаме школа, каде што тренираме многу деца, дечиња од 5 години па се до 20. Доста мали почнуваат. Да, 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 и баш интересно и се надам дека така ќе продолжим. Е, сега, мислам дека првите видеа на YouTube некако и ти беа поврзани со паркур. Да, в сушност, јас со тоа почнав, но... Затоа ми беше кои се твоите почетоци, некако да ми ги поврзаш паркур и YouTube. Да, да, првен почнав со паркур и видов дека... не можам толку добро да им го доближам паркурот на оваа младина, бидејќи навистина ова е нова дисциплина или нов спорт. Ама преку други видеа некои интересни, како што се, например, овие со јутуберите, што ги учам, што пробувам колку толку нешто да ги научам и преку тоа така се издвои мојот канал и... Да, тоа ти е сега... многу интересно да, сериалче, да. Морам да признам. Се надам дека ќе го продолжам тој сериал и со други познати јавни личности. Нема биде само тоа со јутубери. Мислам дека ќе биде доста интересно, например, некој пејач како би пробал паркур. Мислам дека тоа би било стварно интересно. Да, дефинитивно. Би сакале да го видиме во така некое поразлично издание? Да, да, да. Нели не Зашто само... да не? Секој да... да одговори на предизвикот. Да, буквално и да видиме колку добро ќе одговори да, на предизвикот. Да, да, на предизвикот. Колку се физички спремни, што има тренирано, како има, дали ќе се снајдат. Дали се напредни, дали се сепак кептен да. Почетници, например, како да. Мене, јас кога би била... би било... Ти би било одлично. Јас се надевам дека, не би скршила нешто, затоа што ми звучи многу тешка дисциплина. Верувам дека бара па... многу концентрација не. За време на... да, па добро, да, не да, за да. Тебе, веќе си искусен. Не мора тоа да значи, мислам дека доколку човек биде 100% фокусиран на тоа што го работи, да не брза, тоа е, тоа значи, тоа е прво. Па и да, кога, после ме е физичка подготвеност која што се гради додека, додека ги прави сите тие трикови, после тоа е многу лесно. Е, сега се вратиме на YouTube. Започна пред околу 2 години да се занимуваш, така? 3. Баш послем 1 месец, како што почнав паркур, го изводив моето прво видео со паркур што беше. Е, те било блиско. Целиот месец што имав тренирано, така мојот напредок едноставно го ставив на YouTube. И баш беше тоа интересно, имаше и позитивни коментари. И послем тоа почнав и со други видеа. Станав јутубер на некој начин. Дали тоа значи дека паркур како дисциплина, како активност те инспирираше всушност да започнеш свој јутуб канал или можеби нешто друго беше инспирација? Да, паркурот преку јутубот сакав како да го доближам кон младите, бидејќи на друг начин кај нас не ми текнуваше како тоа да го направам. И бидејќи нема други јутубери, единствено на Балканот се неколку јутубери што ги познавам што снимаат исто како мен измешано и паркур и други видеа. И они таму влијаат, во нивните држави влијаат како што ја влијам тука во Македонија. Реков јас еден од ретките си, ваков гостин до сега не сум имала, значи се што кажувам се баш така како што го кажувам. Верувам дека, како што сам кажа, барам многу да бидеш посветен на оваа дисциплина, на вежбите.
Меѓутоа и самите вежби некако се комплексни поприлично. Барем па, за почетниците, колку да, често вежбаш? Па гледаме да вежбаме секој ден. Тоа најчесто го правиме кога е топло, мислам кога е убаво времето, се зависи до времето. Тренингот може да ти зависи од времето, на пример ако е врнежливо не можеш ти да вежбаш нешто поопасно, мислам некоја акробација или такви работи, кога е ризично може да се лизнеш и може да скршиш нешто, тогаш правиш само мускулатура и не си назад со тренингот. Да. Сепак правиш мускулатура и те се одржуваш. Ама викаш времето многу влие конкретно за активност. Поготово ако немаме сала, како што немаме ни во Македонија, мислам до пред некое време, а вака сега што ја земавме салата, успеваме да постигнеме и зимскиот период, имаме два пати у неделата тренинзи. Понеделник мислам дека беше и петок од 19 часот. Секој што сака може да дојде, вака официјално. Да. И мене баш ми е мило што ете има деца кои што доаѓаат со своите родители кои што ги поддржуваат. Кај мене не беше таков случај, треба се некој време да им докажам дека уствари мене ме бива за тоа. Дека не мамо, нема да паднам, нема да скршам ништо. Да, дека пазам, уживам. Овој серијал што веќе го споменавме дека го имаш и дека те прослави многу со јутуберите каде што снимаш како ги учиш паркур, нели? Пробуваш да ги научиш и тоа некаде, мислам, ти успева, морам да признам. Од каде идејата, како ти кликна, јас ќе правам со јутуберите серијал, онака? Ќе ги предизвикам и нив. У некои видеа имаше како, не знам, снимат, например, влог јутуберите и нешто ќе прескокнат и ќе кажат, еј, видете паркур едно друго. И мене ми текна, сикам, зашто да не направам да видам како би се снашле кај мене во видео. И најпрво започна со Стефанатор, голем поздрав до него. Да, Стефанатор не е веќе целот. Да. И него го повикав и он се согласи, дојде, прва него му беше страф исто така, но го убедив и виде дека не е ништо страшно, само што направивме мала грешка, му кажав да ми каже која ќе трга, за да бидам тука, пошто сепак е почетник. Он еднаш не ме послуша и се слуши мала незгодно, но ништо страшно. Не беше толку опасно, поздравје. Да. Јутубот со текот на времето зазема се поголем замав. Некако станува многу актуелна, многу привлечна работа за младите. При тоа, се мислам, уште работа не, ама мислам дека е баш интересно за некои работи што би можеле да им ги доближиме на младите и се надевам дека влијаеме позитивно на нив. Па да, јас искрено верувам во тоа. Дека даваме добар пример. Да, и ширите позитивна енергија и ги учите некако на позитивни, добри работи, децата. Како ти гледаш на македонската YouTube сцена, сега сцена кога веќе си дел од неа, да кажам? Некако од страна како гледаш, туку ти како некој што веќе е ютубер? Па мислам дека е добро, но мислам дека може да биде уште по-добро, без хейт, без драми. Тие што ме следат знаат дека јас во такви води не влагам и се што го правам се е за мене тоа, се е за гледачите уствари. И мислам дека се доближуваме до Балканот, ама уште малку им треба работа. Да, треба нели време за сето тоа да им се доближи на младите повеќе, да го прифатат и да на некој начин се развие. Исто како и техниката паркур, нели? Да, се буквално. Колку време ти требаше за да на некој начин ја совладаш она основна техника за да веќе можеш да ги правиш тие вежби? Уф. Некој месец зборам за сите трикови што се оние најлесните, што ги викаат најкласичните трисерите. Ама мислам дека со труд може се да се постигне и многу пати се нервирам кога ќе ми каже некој дека не може. Тој уствари не сака, уствари не ќе да го скрши стравот. А мислам дека секој може човек, буквално од најмладо до најстар. И тоа го докажуваат и многу трейсери во светот. Тоа звучи многу инспиративно и се надевам дека е така. Да. Се надевам дека навистина може секој тоа да на некој начин да го проба, да го искуси. Да. И дека е потребна само
потребен, само фокус сфирувам. Да, да, да. И сега делот со музиката, затоа што спомнав дека и тука се пронаоѓаш. Да, во тоа поле пееш веќе колку време? Па не пеам нешто многу долго. Те гледаме на лајф на Инстаграм, по видеа. Една година од прилика, бидејќи не си го знаев талентот едноставно. Моите го пронаа да јас се криев неќе, пошто ми беше срам мене. И викаш кај беса јас ке пеам. Така, ка, не зафркај ко. Кој сум јако? Какви пејачи има јали ке пеам. И после тоа сакав да направам некоја преработка, некоја моја песна да пробам, каде што треба да излезе сега кај да е. Да, се спрема спотот, инаку аудиото е готово. Спремам исто така сплет од македонски народни песни, и тоа ќе го најавам. И се надам дека за брзо време и тоа ќе го презентираме и така ќе видиме како ќе испадне. Тоа ми беше прашањето следно, дали ќе ни откриеш нешто повеќе за твоите идни планови, меѓутоа веќе ни кажа доволно. Да, мислам. Имам и други планови за YouTube и за паркур, но неќам ништо да. Мислам конкретно за музиката, музиката сега, да. За музиката, ете, се спрема песна, сплет од македонски народни песни, бидејќи ние сме уште млади, мислам дека баш би било интересно кога би излегле од 15 до 18 години дечки кои што свират и пеат народно, бидејќи кај нас мислам дека не се негува некако. Друго, не се негува, него повеќето млади ете се почнува да слушаат трап и таа е во поде музиката, ова малку се подзаборави. Така да мислам дека ќе биде интересно. Барем за повозрасни. Па добро, ние да гледаме тоа, да го наметиме некако тој стил, да гледаш тоа, да го наметнеш на младите. Новата песна што треба се изводи, таа е стара 70 години. Преработка од Никола Бадев, ете ќе ви откраме. Ми кажа која, јас реков ја знам, многу си зрадував што ја знаев песната. И таа е направено некако како народно поп, така нешто измешано, за да може да доближиме до младите. Се надам дека ќе се допадне, бидејќи таа е како еден вид на приказна. И мене баш ми се допаѓа и ќе видим како ќе испадне. Некоја здатна средина. Да, да, да. Се надевам дека, сам сигурна сум дека ќе котира супер. Се надеваме. Без разлика на возраста, дека ќе им се допадне на публиката, дека ќе се допадне. Кога би требало да одбереш помеѓу музика и помеѓу јутуберство, што би одбрал? Уф. Како професија зборувам. Како професија? Па не знам. Значи, со јутуб многу ми одзима време. Ама за исто така и за музиката одзима време, ама мислам дека би се одлучил за музика, но сепак мислам дека кога имам слободно време ќе ставам видеа и ја не може тоа да ми излезе од кожа што се вика, да не можам да снимам, пошто ја уште од мал снимам, така да. Ти посакувам многу успеси во иднина, ќе снимаме дефинитивно повторно. Тука морам да се одјавам за тоа што ми заврши времето. Шала на страна, да, навистина не истече времето многу кратко и ќе ви посакам да имате убав ден и да останете во добро расположение. Секако видете на Телма. Се гледаме. Чао, чао. Чао.